Почитувани граѓани, почитувани новинари, почитувани кавадарчани. Владата предводена од СДСМ продолжува со грижа кон земјоделците. Исправена е долгогодишната неправда кон лозарите од нашиот регион. Во текот на вчерашниот ден исплатени се парите кон приватните винарници Повардарие и Стефани винарија, кои што им должеа на лозарите за предадено грозје од 2015 и 2016 година. 77 милиони денари или над 1,2 милиони евра се исплатени кон над 2000 лозари од Тиквешкиот регион за неплатеното, а предадено производство. Овие пари се враќаат директно кај лозарите, за да ги вложат во ново производство за квалитетно грозје. Ова е пример за вистинска грижа кон земјоделците, кон лозарите, кон граѓаните. Продолжуваме со спроведување на политиките што обезбедуваат грижа за земјоделците, унапредување на земјоделството и повеќе пари кај секој граѓанин, кај секое семејство. Благодарам.